Од денеска стартува анкетното истражување за потребата од вештини на пазарот на труд за 2018-2019 година, која Агенцијата за вработување на Република Македонија го спроведува согласно Оперативниот план за активни програми и мерки за вработување и услуги на пазарот на труд за 2018 година. Целта на анкетата за потребата од вештини на пазарот на труд е да се обезбедат информации за потребата на работодавачите од нови вработувања во наредните 6 до 12 месеци и потребата од занимања и вештини со кои треба да располагаат кандидатите за планираните нови вработувања. Резултатите добиени од анкетното истражување претставуваат основа за креирање на анкетни програми и мерки за вработување, кои имаат за цел да ги зголемат вештините на невработените лица и да ја зголемат нивната конкурентност на пазарот на труд. Се очекува исто така резултатите да придонесат во создавање на услови за подобро функционирање на пазарот на труд преку вкрстување на понудата и побарувачката од соодветна квалификувана работна сила. Тие ќе послужат и во образовниот систем при концепирање на уписните политики и креирање на нови образовни програми за занимања усогласени со потребите на пазарот на труд. Од Агенцијата за вработување на Република Македонија велат дека анкетното истражување ќе се реализира во периодот од 1 до 31 октомври помеѓу работодавачите од приватниот сектор со седум и повеќе вработени. Со цел успешно спроведување на анкетата, во Агенцијата за вработување беа спроведени обуки за вработените лица, како и за невработените лица кои ќе бидат ангажирани во реализацијата на анкетата.